Претставата „Каминот“ гостува на Меѓународниот театарски фестивал „Минат“ во Денија, Шпанија. Фестивалот е со натпреварувачки карактер и се одржува од 1 до 10 јуни. Екипата на Народниот театар „Антон Панов“ од Струмица ќе ја претставува Република Македонија на театарските штици во Шпанија на 8 јуни. Театарската претстава „Каминот“ од Маргарит Минков е во режија на Васил Михаил. Премиерно беше изведена во мај 2013 година. Камерната дуодрама беше реализирана во актерски состав Коста Анков Хенри и Јасмина Вучкова Ирис. Во поново време, улогата на Ирис ја толкува актерот и режисер Васил Михаил. Овие неколку години, освен на матичната сцена, претставата доживеа и неколку фестивалски изведби и гостувања. Фестивалот на бугарската драматургија „Друме Фест“ во Шумен, Бугарија, „Битфест“ во Битола, Фестивал на камерен театар „Ристо Шишков“ Струмица, Национален фестивал на мали форми Враца, Бугарија, Македонски национален фестивал „Војдан Чернодрински“ Прилеп, Анталија градски фестивал во Турција, фестивалот „Била зора“ Свети Николе, како и гостувањата во Крањ, Словенија, „Штипско лето“, во Демир Капија, Гевгелија и претставите на матичната сцена во Струмица. Досега оваа претстава доживеа 21 изведба.